Македонската опера и балет ја продолжува традицијата. Избор од најслушаните рефрени спеани на фестивалот Маквест беше дел од програмата на овогодинешниот Василичарски концерт со настап во живо во гала концертна варијанта. 68 музичари, 12 рок попејачи и еден диригент низ 15 рефрени го пренесоа најдоброто од 25 години Маквест. Оваа година направен беше избор од најслушаните рефрени и спеани на фестивалот. Публиката имаше можност да ужива во популярните «Кога те нема, свирете ја зајди зајди», «Еден бакнеш» и «Магија се стори», кој да ти каже Ивана, «Ангели ме носат» и многу други. Композициите ги изведоа најпопуларните пејачи од македонската естрада Тамара Тодевска, Тијана Дапчевик, Елена Ристевска, Сара Мейз, Александар Тарабунов, Елена Петреска, Александар Белов, Нина Јанева, Лидија Кочовска, Димитар Андоновски, Јоце Панов и Вечеслав Поповски, а беа придружувани од оркестарот на македонската опера и балет под диригентство на Бисера Чадловска. Нина Јанева ги отпеа «Свирете ја зајди зајди» и «Кога те нема», кои звуча извонредно, мојкно, енергично. Не може да не се спомене одличната изведба на Лидија Кочовска на незината «Ти си тој» или на Тамара Тодевска, која ја отпеа дефинитивно најдобрата песна која била отпеана на Маквест во последните години – «Тажна љубов, среќна песна». Таа и незината сестра ставија јаготка на шлагот со одличната интерпретација на «Признавам» од Маријана и Росана. Тијана Сошила ја размрда публиката и ја подигна атмосферата во салата. Александар Тарабунов имаше два одлични настапи, особено впечатлива беше неговата интерпретација на «Моја гитара» на Сашо Гиговгиш. Димитар Андоновски, Елена Ристевска, Александар Белов, секој одличен на свој начин.